Ова утро зборуваме на тема колку е важно да имаме здрави заби. И начнувам само една соработка со нашата гостинка, односно со тимот, ќе ни кажа нели со кој тим ќе соработуваме во иднина и кои ќе бидат се темите на кои што ќе му абитиме. Мислам дека здравието на нашите заби или убавата насмевка, како вели нашата гостинка, здрава насмевка значи здрави заби. Значи само тогаш имате всушност убава насмевка. Здрави заби значи убава насмевка, пардон. Тоа беше вистинската дефиниција, да. Доктор Ана Бундалевска-Александровска, гостин во отворената утринска програма на телевизија Нова, информација точна и навремена или ИТН. Добро утро, добре ни дојдовте. Добро утро, добро ве најдов. Фала на поканата. Ќе ни кажете колку е важно всушност за сите нас, нели, да имаме здрави заби. Да, всушност многу често и во медицината и меѓу луѓето оралното здравје се одвојува од значењето на целокупното здравје, односно се става како во посебна категорија. Веќе почнува да станува популарно најпрво од естетиката, па затоа се враќаме наназад во освестување на општата популација дека колку е важно оралното здравје да биде во оптимално ниво. Значи, инфицирана уста не може да значи изолирана инфекција само во устата. Несоодветно джвакање на храната не може да значи здрав гастроинтестинален систем. Да не спомнам дека многу манифестации на болести општи, кожни болести и некои други инфективни болести започнуваат со нивната манифестација токму во устата или како што некои традиционални доктори, значи од алтернативната, не алтернативна, туку традиционална медицина започнуваат со прегледот на белките на очите и јазикот. Значи не случајно нивната емпирија ги научила дека од таму може да почне дијагностиката кога не постојат други дијагностички мерки. Така што оралното здравје, започнувајќи нормално од забите, меѓутоа и целокупната устна празнина е од огромно значење. Нивното зачувување е да кажам интерес на современите стоматолози. Значи почнува да се свртува онаа парадигма од лекување заби зап по зап кон сочувување на оралното здравје и системско третирање на устата. Така што овој начин и овој пристап, оваа стратегија, ние ја застапуваме веќе 10 година славиме во рамки на овој тим кој што се шири Етерна ден и застапува стратегија на целокупно орално здравје, тоест и сеопфатна стоматологија. Велите работи на стратегија сеопфатна стоматологија. Што значи ова? Тоа што ни го зборувате? Сеопфатна стоматологија значи земање на пациентот во обзир како целина. Значи, не само конкретниот зап за кој што тој самиот дијагностицирал дека најчесто му паднала пломба или предниот зап му се скршил, сеопфатен преглед, листа, сите аномалии што ги гледаме, секако земајќи ги во обзир желбите на пациентот, неговите потреби, неговата можност да инвестира во здравјето, значи сето тоа може да се подели во фази на приоритети, а при тоа да се запази и неговата естетика во сите фази од средувањето на забалото. Секако тоа значи и пациенти кои што многу патуваат или не живеат на местото каде што одлучиле да се третираат, така што сеопфатната стоматологија опфаќа многу повеќе и од само третирање на устата. Така е, да. Дали е си уште пусти традицијата неубава на нас македонците да одиме на заболикар, зборувам за повозрасната популација, дури тогаш кога на вистина е алармирана, односно не боли зап. За жал тоа е редовна пракса, меѓутоа и таа предрасуда мора да се сруши затоа што стоматологијата во 21 век е безболна. Значи има серија на начини како ние ќе направиме безболна интервенција и за жал главно е така. Низ овие 10 години можам да кажам дека утврдивме и видовме низ пракса дека е многу важна релацијата стоматолог-пациент. Значи, тимско третирање на пациентот, тимска работа со пациентот, значи долгорочен однос на доверба. А тоа значи и едукација на пациентот. Значи, наша главна работа е да го едуцираме за неговото орално здравје, за
начините како он може да го сочува здравието и како кои чекори треба да се преземат за да како да му бидат првите сигнали на пример дека има некаков проблем. Да. Така што тоа низ праксата сакам да кажам на овие 10 години се смени психологијата на нашите пациенти кои што се во нашата ординација. Супер, ако е Тоа така, е затоа огромен успех. Ако тоа се примени системски, тоа би значело дека може да се подобри генерално состојбата на зъбите на популацијата. Да. Тоа знаете како е, како професор некој, ако ви убаво придава професорот, тогаш вие го засакувате предметот. Како е добар вашиот стоматолог, тогаш вие веројатно ќе сакате да одите на... Така е. Секако тоа подразбира и етички пристап во работата. За жал, приватното здравство ги комерцијализира услугите и пристапот на здравствените работници. Тука може би била добра поддршка системска од државата за да тие бидат по-хумани, да кажам. Меѓутоа, кога во екипа се работи, нема over-treatment, што викаат американците. Нема претеран третман, односно третман кој што не е неопходен, а се применува. Да. И што им велите на сите оние кои што се извадени од памета седнуваат таму во ординација? Секако мора прво да се изразговара, значи мора да се воспостави очи во очи контакт. Генерално сите имаме некаков страв. Сите имаме. И јас кога ќе седнам на столче не ми е сеедно. Значи тоа е веќе рушење на бариерата и интегритетот на твоето тело. Кога ќе пристапиш со респект према тоа што тој е дојден кај нас и секако дека сме тука да помогнеме, тоа почнува од пристапот и спрема децата. Меѓутоа и од разговорите по дома што се водат. Значи, заплашувањето од доктор кај нас почнува од најмала возраст. Ќе одиш на доктор, ќе ти ставиме инекција, така што на моите деца им кажувам, значи докторот, тргнувајќи од тоа што го гледам низ мојата пракса, докторот е наш другар, тој ни помага да бидеме здрави. Ќе ни каже што да правиме и тоа мислам дека исто многу важно да се генерално довербата во здравствениот систем да се подигне. Да. Какви беа вашите професори или колку тие ве научија какви да бидете во однос со пациентите? Имавте ли од кого да учите во тој систем? Да. Па имам среќа, значи овие 10 години да работам со една од моите професорки. Супер. Професорката Миновска, која што е наш ментор и редовен член на екипата. Така што тоа баждарење и тоа калибрирање на тимот, поготово со својот ментор, има огромно значење. Ви значи нешто или? Сум имала прилика да работам со постар стоматолог и да учам доста. Да. Како тие се однесуваат визави, да речеме, помладата генерација на стоматолози? Има различно е. Не би рекла дека е генерацијски, повеќе индивидуален пристап, да. Што правиме со децата или почнуваме во превенцијата, нели сега веќе и во училишта, ако никогаш кај нас немаше таква превенција, да речеме што треба да направите, кои се стапките, да речеме на како да миете заби, нели кои се начините, па не знам колку пати четкате низ уста, па како, на кој начин да се четка, зашто и тоа е многу важно. Најважно, во периодот кога ние раставме, колку што се сикам, барем јас немаше такво нешто, како превенција, да речеме. Зборуваме за системско некакво решение. Затоа што немаше толку редовни контроли, немаше толку редовни контроли и прегледи систематски. Секако устата е влезна врата на голем број на инфекции, голем број бактерии. Автоматски заби кои што не се четкаат се секогаш преполни со плак. Заби кои што не соодветно се четкаат се преполни со плак, а плакот е основниот инсулт во устата кој што почнува да предизвикува проблеми и тоа не само во детска возраст. За жал, кога ќе се спомне превенција и зачувување на здравје, орално секогаш се зборува за детската возраст, како ние превенираме кариес во детска возраст. И тоа е добро, затоа што тоа се почетоците. Редовни контроли и повторно добар однос со стоматолог, кој што влева доверба кај детето, каде што се оди со радост, каде што се оди со четчето во рака и се контролира како детето исчеткува, е добар почеток. Може во некоја друга емисија да се зборува детално за превенција во детска возраст, меѓутоа јас повеќе би зборувала колку нивоа на превенција и грижа за здравието постојат, затоа што сите се подеднакво важни. Зборуваме здрави живот, здрави заби за цел живот, тоа е нашето мото и тоа секако може да се постигне. Да. И сега во работата понатака низ
растењето на детето доаѓа до фаза на промена на млечните запчиња, доаѓаат трајни запчиња, нивното рано расипување исто така е битно да се превенира повторно преку плак контролата и навиките за четкање, флуор контрола исто така, флуор профилакса. Меѓутоа, сега веќе станува попопуларно примената на ортодонтски апарати и рано детектирање на ортодонтски анемали и исправување на зъбите. Така, да. Многу често веќе и на возрастни пациенти одиме со ортодонтска подготовка за да се добие една добра база за повторно нова и добра реставрација на онаа што планираме да ја сработиме. Така што добро е што ортодонтската терапија во таа возраст станува популарна и меѓу децата, тие дури почнуваат да бараат, да носат сакам протези како за децата. исправување на забалот. Возрастните ни се најголемата грижа веројатно во се, а? Возрастните се најзапуштената категорија, Така е, превенција никаква. затоа што сите чекори на претходна превенција се заборавиле, да. Дали од грижа за други работи, дали од несвесност за оралното здравје, дали од немање критериум за чиста уста, за жал кај нас е многу честа слика. Пациентите доаѓаат во нивната, да кажам, средна успешна возраст, на кај 40 години, подготвени се да направат нешто, да си ја разубават насмевката, веќе изгубиле по некој зап од линијата на насмевка, значи од видливата зона. И ние треба да почнеме да разговараме од првиот чекор. Да. Значи четкањето на зъбите. Ма јас ги четкам зъбите. Значи таа едукација и лошо се прифаќа од пациентите затоа што се смета дека се третирани како дете. Да. Така што има и за тоа механизми, зборувам да се визуализира плакот, да се воспостави таа комуникација, да. Најчесто тоа веќе резултирало со извесен степен на патологија на меките ткива, значи на подпорниот апарат на зъбите, пародонтопатија, популарно позната како болест, и таа не може да се прескокне во чекорите за лекување на зъбите. Значи мора да се санира, да се добие здрава подлога, здраво тло на кое што ние понатака ќе изградиме убава реконструкција. Кариесите исто така, понатака на брзина спроведени интервенции низ годините од еден друг трет, значи немање не барајки, не наоѓајки се, не барајки системско решение, туку во моментот третиран проблем. И на крај исто многу важен аспект кај што ние значи во нашата експертиза да кажам веќе овие години дефинитивно го детектираме како проблем број 1 практично, дека освен овие два главни столба на патологија во устата, односно пародонтопатија и кариеси, оклузијата, тоест начинот на кој што зъбите затвараат, джвакаат и како тие сили интерферираат меѓу себе во функција, зборување, джвакање се. Така што убава насмевка без добра функција е бесполезна. Така. И многу е важно да се обрне внимание значи на тој аспект, добро да се познава, затоа што воспротивно и најубавата реконструкција не е трајна, ако не обрнеме внимание токму на овој проблем, во ова стресно живење кога можам да кажам 70 до 80% од луѓето страдаат од парафункција, значи од шкрипење и стегање на зъбите ноќно време. Значи тоа може да се случи да скрши природен зъб, а камоли вештачка на добра. Може да пукне, така или може да пукне, да. Имаат ли врска никаква гените во целата таа работа? Гените како и за цела останата патологија човечка, мислам дека ја даваат базата. Ја даваат материјалот од кој што сме изработени и какви се предиспозиции носиме. Меѓутоа и на лоша генетика, да кажам, условно, значи на неповолна генетика во однос на коска, отпорност на локален имунитет, да кажам, и цврсти или кревки ткива, плак контролата и редовните интервенции навремени можат да направат чудо, значи може да направат стабилен микросвет во устата, за разлика од обратно, солидна генетика, солидно, цврсто, здраво забало, заради негрижа и несоодветен третман да добиеме каскадно
губење на зап по зап. Го споменавте тоа, но јас сум слушнала нели од постарите, ако имаш расипан зап, тоа може да предизвика и нели во подоцнежни години, да речеме, никакви проблеми со другите органи во телото, нели? Кога Може имаш да, па тоа е здрава најчесто, значи, расипан зап се мисли на инфициран забен корен, кој што ако не е третиран на време, односно е изигнорирана онаа акутна фаза во која што тој стварно боли, инфекцијата преминува во хронична. Хроничната инфекција, кога нема каде да се дренира и да се шири и да не се очисти, не може со антибиотик да се исчисти. Таа се лоцира во коската околу самиот врв на коренот. И таа ако долго време таму обстојува, се однесува како фокус, односно како жариште на инфекција, чии што токсини од тие бактерии патуваат низ општиот крвоток, устата не е изолирана од телото. Не исплашете, нема како. Да, тоа се оние состојби кога ќе појдете на кардиолог заради една состојба, а тој ќе ви испрати напрести панорамска снимка на забите да видиме да нема некој расипан зап, на ваков расипан зап се мисли. Така е, да. Да ги поканим и нашите гледачи, мислам дека ги гледате телефоните, не уште еднаш покана 2402-005 и 2402-002 за сите ваши прашања на оваа тема. Колку се важни здравите заби или како до добро орално здравје. Подготвувајќи се за оваа тема, прочитав некои така, кога ќе прочитате така, нели 8 совети како до здрави заби. Па нели таму се читкање на забите, па не знам гуми за жвакање, па не знам колку требало минути во денот да се користат, па не знам од типот на јадење на тврда храна, нешто што не знам кажете ми дали е тоа точно или не. Да. Па внимавање на тоа што внесувате, значи шеќери, не помалку скроп, помалку. Хајде можеби Тврдата храна е проблем на денешницата, тоест неконзумирањето на тврда и непроцесирана храна. Ние сме генерација што расте на крајно процесирана храна, малте не уште на каша да се храниме, и тоа е проблем затоа што не постои она самочистење во устата. Значи тврдата храна се има некакво самочистење. Тврдата храна прави чистење и на устата, значи ние одма приметуваме кога пациент на известна страна не џвака. Таму е секогаш запечатено со плаки со наслаги. Затоа што нема никакво движење. Исто така, многу е честа изјавата кога ние ќе почнеме да потенцираме значење на орална хигиена, пациентот знае да каже, па дедо ми не ги четкаше, он до 90 години имаше здрави заби. Да, меѓутоа дедото барем 3 пати во денот гризал свежо јаболко, јадел ржан леп, и не се занимавал со бисквити, и грицки, и чоколади и сите други работи што ние помеѓу оброците ги јадеме. Да. Така што се е различно, од истата причина нашата вилица низ еволуцијата станува се помала и помала, па тоа често знае да направи проблем со никнувањето на последните заби, кои што еволутивно почнуваме да ги губиме како човечки вид. Значи, почнуваме да завршуваме со седмици. Постојат луѓе веќе кои немаат ни зачетоци на осмици. Или па тие тешко никнуваат затоа што веќе нема простор. Мислам, една од причините. Некогаш е друга причина. Наследуваме мала вилица од едниот родител, а поголеми заби од другиот родител, па нема место сите да се сместат. Па генетиката направила проблем. Една од работите и оваа точно еволутивно губење на еден зап од низата. Гуми за жвакање, што велите на оваа тема? Гуми за жвакање се, според мене, добра пракса, да не се претерува, да не се преморува зглобот и мускулатурата, меѓутоа после јадење немате шанса да измиете заби, се наоѓате цел ден во движење во ова брзо време. Гуми за жвакање без шеќер. Исклучиво, затоа што уште тој шеќер не ни е неопходен на постојан контакт со забите. Тие прават мислам, извесен степен на чистење на забите и така што и освежување на устата, меѓутоа 20 на минути и толку. 20 на минути само? Тоа се препораките, Добро, тоа не го знаевме. Значи, гума за жвакање има 20 минути и без шеќер, Во однос на жвакањето, јас мислам дека сите генерално луѓе, освен можеби децата што сте ги научиле навреме, имаат проблем со тоа дали ја жвакаме доволно храната во устата. Како велат, колку заби, толку пати треба да се изжвака. 32 пати да помине низ устата, едно залча само. Така некако се сеќавам, ако е вистина ова. Така нешто ни кажува како илустрација колку време дека треба да помине храната. Да се жвака едно
Да, очи. значи ние во устата имаме нашата плунка лачи исто ензими кои што се дел од процесирањето на храната. Значи варењето на храната започнува во устата. И затоа е потребно да се джвака подолго време, да почне разградувањето на известни супстанции таму и тие подготвени за нивна апсорбција понатака да продолжат. Тоа е едната причина, другата причина е храната треба добро да се измеле затоа што ние заби имаме само во устата. Во стомакот имаме киселина. Да. Така што таму исто така треба подготвена да дојде храната и да не го оптоварува дополнително желудникот. И исто така да не биде само просто наполнување со храна, односно тоа што го јадеме да има употребна вредност. Ама да не се шекери, ако може. Најдобро да не се шекери, шекерите се најозлогласени. И кога ќе ви речат факт, ако ќе дојдат и ќе ви речат, нели кога ќе ја воспоставите таа релација на пациент, доктор или не знам, на пријатели, можеби најдобро е така за да се тргне во сето, кога ќе ве прашаат што е она што треба да, нели како, не знам, каква четка, каква паста да користам, има ли некакви логични објаснувања за тоа ова е подобра она нечини? Да, меѓутоа не може генерално да се каже ова е најдобра паста или ова е најдобра четка. Добро. Во рамките на таа сеопфатна стоматологија што ја работиме и ја практикуваме, важат и индивидуален пристап во превенцијата. Тоа значи не само индивидуален пристап спрема возраст, туку и спрема секој човек поединечно. Значи на еден пациент да му кажеш четка и повеќе, четка и многу, не значи добар совет доколку тој веќе преагресивно четка и прави инвазија на непцата, ги предизвикува повлекување на непцата и така. Колишка која читкаше половина час заби, па си правеше секогаш крварење на... Така. Па не, крварењето е веќе друга приказка. А здравите непца не крварат. Значи, сега нормално, ако ги повредиш и крварат, тоа ќе биде болно. Меѓутоа, ако спонтано крварат на четкање, тоа значи почетна фаза на воспаление на непцата. Значи, тоа мора да го знае секој пациент. Секој човек. Има исто најчест да кажам пропуст кај пациентите што не користат забен конец. Значи тоа генерално може да се примени кај сите. Уште од најмала возраст. Кога почнуваат да се збиваат запчињата за да се превенира кариес помеѓу нив, понатака да се превенира задршка на плак околу самите непца, тоа е дел од рутината што денеска мора да се спроведува. Зборам денеска заради онаа процесирана храна што ја зборевме. И заради очекувањата од нашето орално здравје. Значи, ние немаме исти очекувања сега, во 21 век, како што сме имале некогаш 2017 година и 1950 година. Известни проблеми со кои, значи, да кажам, жалење на состојбата на устата или потреби заради кои што доаѓаат, не биле проблем до 1950, што се израцкал низот на предните заби почнува да се рони, туку денеска веќе сакаат естетски да го решат. А за да го решат естетски мора да се вратиме пак чекори наназад зашто тоа се случило. Зборам функционална анализа на забите, на џвакањето и сето тоа да не се повтори понатака и со онаа инвестиција што ќе направат во убави заби. Така. Флуор како нешто што треба да го знаеме сите. Флуор, да. Флуорот е многу конспиративен во последниве години по најмногу по социјалниве мрежи кај што струјат секакви, исто како и за вакцините. Флуорот секако го поддржувам, значи тој има добра научна позадина во превенцијата на кариесот. Тоа е значи неспорно. Не зборувам за платени студии, стимулирани, ова се долгорочни студии, независни студии и секако секој лек, ако ја надминете дозата, станува отров. Ние ако зборуваме и шпекулираме за флуорот дека е отров, ние веќе многу отрови од самата храна внесуваме. Така да во таа доза во која што е препорачано, во таа доза во која што се наоѓа во пастите за четкање, апсолутно го препорачувам. Исто така површинска, значи топикал као површинска превенција со флуор во млада возраст, заради тоа што децата многу често знаат и да голтаат пасти, значи не ги исплукуваат целосно. Генерално не препорачувам орална примена на флуор
во детска Не возраст. ком- Заради Аха, за предозирање. Да. така. Пошто постојат препораки за превенција на кариес во детска возраст со известни дози на таблетки со флуор, тука веќе можеме да ги изместиме дозите заради другово внесување кое што го имаат преку пастите. Так. Колку често или кога сте веројатно сте најсреќни кога ќе видите човек кој што има здраво завало? Да, И како тогаш не. се радувате како? Да. Тоа е секако колку често е мотивација, тоа, меѓутоа слушај? поголема мотивација е да пациентот ни за жал еве немаме слики денеска. Да. Така се Ај, од случи. следниот пат готово Да, се многу е подготвувам. поголемо задоволството да го следиме низ годините, нормално покрај рентген снимките, записите што ги водиме нели во картотека за секој пациент, водиме и документирање со фотографии, затоа што некои состојби мора да ги видиме какви точно биле во тој одреден момент. Кога ги следиме фотографиите на пациенти кои што дошле со масивни кариеси во цела уста, со воспалена гингива и непца, со несанирана пародонтопатија, низ годините на таа соработка, од базично санирање до коригирање на хигиенските навики, задоволството е најголемо кога ќе го видите пациентот долги години во соработка и кај него постигнато оптимално здравје. Супер. Имаме никого на линија, испровоциравме и јавување. Добро утро, кому? Добро утро. Добро утро, повелете. Поздрав за вас во студиото и за докторката. Благодарам, поздрав и до вас. Имам две прашања за докторката на ваку. Повелете. Се споменува го зборува тој заден конец. Да. А ние нигдека имаме видено на вако како се чекаат зъбите, на кој начин се чекаат зъбите, меѓутоа на кој начин со заден конец, тоа го немаме видено. Аха, добро. Немаме видено никаква анимација. Да, добро. Може ли тоа некако докторката да ми го објасни? И второ прашање, јас сум повозрасен човек над 60 години, имам визел протеза, горна протеза. Добро. Таа визел протеза се носи на два очњаци, тие ми се само зъби останати во горната вилица. Океј. Дали е можно таква визел протеза или оваја визел протеза на која што сум навикнат да се инсталираат во вилицата импланти и оваа визел протеза да се носи на тие имплантанти. Аха, добро. Да, ви благодарам. Ви благодарам за прашањата. Еве го одговорот, повелете. Да, ви благодарам за прашањето. Генерално Има право за ова конец. Апсолутно, тоа е уствари почетокот на нашиот разговор денеска. Односот со стоматологот, во кој што вие ќе се чувствувате слободно да му кажете дека немам појма дека не ви е јасно како тоа се прави. Добро. И најдобро е тоа со вашиот стоматолог во ординација да го повежбате и секако ќе земе некое време на усовршување на таа вештина. Ние не сме на почеток ќе биде трапаво и неспретно, меѓутоа да, и тоа многу е значено да после тоа се види дека на вистина плакот се исчистува. Тоа е она што е важно. Да. А другата работа во однос на секако можете и на YouTube да најдете клипови, некој од помладите може да замолите и на англиски да ви помогнат да повара на YouTube се наоѓаат сега такви клипови. Меѓутоа најдобро е со докторот индивидуалниот пристап да се прикаже зошто кој зап е пристапен, кој не е пристапен да се чисти со конец. А во однос на второто прашање? А во однос на второто прашање, да, значи можно е да се постават импланти, меѓутоа само доколку се оние импланти на кои што ќе се држи протеза, а не да се постави фиксна конструкција, најчесто може, меѓутоа услов е секако протезата да е во добра состојба, да пасува на сегашните услови во устата, значи да не биде нешто што е веќе различна ситуација од моментот кога е правена. Инаку постои можност на стара протеза да се монтираат, како што рековте, делови од копчиња, односно тој систем за ретенција, за стабилизација на протезата во уста. Супер, добро.
Отворивме, начнавме повеќе теми, отвораме една нова соработка, Етерна Дент, 10 години сте заедно тука, но еве ќе бидете и наши пријатели или соработници. Ви благодарам за овој прв дел или прво отварање на оваа соработка. Мислам дека ни е појасна. Појасни се многу работи, од следната емисија одиме со ред. Благодарам и вам на поканата. И сега е она зашто зборувавме на почетокот. Ги прашав моите колеги, нели, што се нивните начини или како тие размислуваат на тема загадување. Хитот на неделата е она со кое што ние сите вам ќе ви кажаме уште еднаш, размислете што правите во однос на загадувањето секој од нас. Посебно, нели, или одделно, така тргнуваме во освојувањето на другото, на чистата животна средина. Биди зелен ти, Тони Зен и Сладкаристика, хит на оваа недела.